Добро утро. Денес сме сведоци на голем предизвик за Европа и за целиот свет. Бевме убедени дека мирот во Европа никогаш нема да бидат прекинати со ваквата агресија на Руската Федерација кон Украина, и тоа представува невидено кршење на суверенитетот и територијалниот интегритет на независна држава. Ова предизвикува бегалска криза и денес сите НАТО сојузници се обединети и ќе ја дадеме нашата поддршка за украинскиот народ. Ќе останеме обединети и Северна Македонија како земја членка на НАТО веќе ги усогласи своите надворешни политики со Европската Унија и ги донесовме сите одлуки усогласени со НАТО членките и со земјите членки на Европската Унија со цел да ги одвратиме сите напади кои што Путинова Русија ги врши кон Украина. Веруваме дека мирното решение е единствениот начин за напредување. Во насока на помагање на украинскиот народ ги донесовме сите одлуки за нашата земја да ги прифати сите бегалци кои што ќе побараат заслоништа во нашата држава. Дали сметате дека треба да има постојано НАТО присуство во Источна Европа? Источното крило на НАТО исто така беше дискутирано на состаноците на НАТО членките и како дел од тоа источно крило на НАТО ги донесовме нашите соодветни одлуки во поглед на зацврстување на источното крило и тоа исто така ќе биде дискутирано на овој вонреден самит. Дали може би се размислува за поддршка на партнерите на НАТО, како например за Грузија, да видиме што ќе се дискутира на НАТО самитот, но за сега Северна Македонија како членка на НАТО даде соодветна помош на украинскиот народ, затоа што сега е време кога слободниот украински народ има потреба од помош од страна на демократскиот свет. Ви благодарам.